Поздрав, фамилио, овде е вашиот најомилен јутубер. Хе, хе. Земете пуканки и уживајте во видеово. Лежам едно утро, а тоа утро беше денес, и ми стигаат порака од мојот другар Ставре З, шо да видам, лајв од мојот прилепчанец. Уклучувам и гледам. Сега, слушај, ќе видиш ти цела YouTube Македонија. А остаеше ме расона поради овие глупости, околу мене се вртеа само кровни и едно глупо детиште. Океј, значи, пред да почнете да зборувате дека го копираш Ваними и едно друго, ако е за така Ваними го копира на странец, Leafy is here, така јас го копирам на Ваними, така да што значи двајцата сме копии на еден човек, така да мислам дека мистеријата ви е решена, дека по коментари после немој да Никикс го копираш Ваними. Океј? Режија, пуштај видео. На едно видео, недела или понеделник. Шо? Значи, овде на Глуше не му е јасно што се дешават. Глуше си викат: „Чекај, јас сум од YouTube Македонија.“ Ама не. Глуше е странец. Цела Македонија, YouTube Македонија, ќе видиш на едно видео. Цела Македонија, YouTube Македонија, ќе видиш на едно видео. YouTube Македонија, ќе видиш на едно видео. Едно видео. Едно видео. Па бога ми, како сум загреан, ако е во едно видео цела YouTube Македонија, јас мислам дека ќе се наоѓам и јас таму во тоа видео. Или пак во тие членови, не знам, ќе видиме. Оте? Недела. Among Us ќе играме. Цела, бе, ги вик. И јас, и јас, и јас, и јас, и јас, и јас. Глуше се хајпна, овде мисли така: „И јас, и јас, и јас ќе сум.“ Кој бе, Глуше, ти си, мислам, во некоја афричка сцена, пошто ти не припаѓаш. Изгледа заборави на Ареа 51. Шала на страна, да не помислите дека го хейтам Глуше, мала шала да фрлиме овде некои бомби. И јас, и јас, во таа се рачунам. Така. Ете се дечи бевме. А, кој ќе видите? Кој ќе видите? Јас, Стефан. Чекај, чекај, зошо ова детиште се спомви прво? Дали можда тој е најглавен овде во креатор на YouTube Македонија, или пак тој најпрво имат создаено некој видео, не знам што е ова целава поента. Зошо тој прв се спомви? Зошо не го спомви, да речеме, Марко прв? Зошо не го спомви, па не знам кој ќе биде уште? Ама не, тој изгледа татко на YouTube Македонија. И не, да напоминам, не ми е криво ако не сум, или можда не сум, а и затоа го правам видео, дека не сум во овај состанок на YouTube Македонија со главниот, се знаат веќе шефот. Не, ова не ми е криво зашо го правам видеово, туку ова видео го правам чисто кога викаш веќе YouTube Македонија. YouTube Македонија е широк поим, значи, и човек, и дете со пет субои што поставило едно видео, значи, едно видео што поставило, и тоа е дел од YouTube Македонија, и тоа поставило едно видео, и тоа дете се труди. Значи, кога зборуваш за YouTube Македонија, е широк поим. И јас, и јас, и јас, и јас. А, кој ќе видите? Кој ќе видите? Јас, Стефан, Џипи, Кике, Иван. И тоа демек цела сцена, а? Јас, Стефан, Џипи, Кике, Иван. И тоа демек цела сцена, а? Јас, Стефан, Џипи, Кике, Иван. И тоа демек цела сцена, а? И јас, и јас. Чекај, дали сме ние будали што снимаме? Ако за тебе тие имат по 200.000, и ако ти ги сметаш како идоли или сега ги сметаш како, не знам, другари и т.н. и т.н., дали сме ние будали што снимаме? Значи, ние не мораме да снимаме. И не, немам ништо против Џипи, немам ништо против Иван Ајнштајн, Кике, Стефан и т.н. и т.н., не ме интересира. Ме интересира овој мал дебил што зборувате овде. Ако веќе ти си се договорил да снимаш со нив, не можеш да речеш YouTube Македонија. Во YouTube Македонија имат 100 јутубери, не 100, 200 јутубери имат. Мада и тие со 1000 субои се јутубери, мада и тие со 300 субои се јутубери. Да не зборуваме за твојот контент, заради тоа што твојот контент, ако го гледаме и ти ако се споредиш дека си во YouTube Македонија, мислам поубаво да не зборуваме меч. Тоа. Без тебе, Лорд и Ајби. Еј, Ајби требаше, ау. А, значи сега тебе ти текна да речеш: „Еј, чекај, па имаме уште еден член во YouTube Македонија“, така? Значи, сите ние сме луѓе будали што снимаме. Сите сме ние будали што се трудиме, уствари. Ние не се трудиме. Значи, ние за овој мал дебил воопшто не се трудиме. Без мене, без Лорд, без Ајби, без Ставре, без Никикс, разбираш? А значи сега нив не ги сметаш. Значи тие последни два членови, дали убо слушнав, Ставре и Никикс, а нив не ги сметам. Значи, но хејт до останативе градови, ит.н., ит.н., небитно. Значи, ти ги поддржвиш на сите што се од другиов град, дали било Скопје, дали било Штип, дали било Куманово, дали било други градови од Македонија. Ти нив ги поддржви. Ама од сопствениот твој град не ќеш да поддржиш човекот што имат снимано 650 видеа во 2 години. Така, значи, нив не ги сметаш, тие не се јутубери. И со кој играше на лајв? Не знам то. Мислам да ќутиме сите. И да се прекрстиме, значи, прекрстете се сите, ова дете ќе прднит. Не бива, бате, не е тоа YouTube Македонија, тоа е, бате, неколку јутубери се собрале, игра Among Us, разбираш? Значи, остајте на страна тоа. Значи, која е поента ако вие сте се собрале или ако вие сте се договориле да играте пет-шест души, мада и порано тие се собирале по пет-шест души, правеле некоја Fortnite монтажа, итн., итн., и сега идеш ти и викаш као цела YouTube Македонија ќе се собериме. Значи, what the fuck, не гледам никаква цела YouTube Македонија, туку гледам спој на неколку јутубери, кои што тебе не ни те сметам за јутубер моментално, иако реков дека секој човек се трудит, мада ти не заслужвиш некој да те пофали дека и ти си јутубер. Не знам која е поентава овде да викаш цела YouTube Македонија. Ако за тебе постојат само пет јутубери, не знам зошто кај секој петти човек пишеш во коментари, значи, некои глупости коментираш. Така бе! Така бе, сега гасам стрим ако не влезем. Значи, луѓе, тоа е тоа. Лајкнете го видеово, го правам помало од 8 минути, заради тоа што не ќам да заработвам на вакви гадни видеа. Искрено, ова го направив заради тоа што стварно детево ми изнервира, се здружил со некој и сега тој некој сваќаш као ќе му крени цена, значи не сваќам никаква поента овде. Ако ти мене не ме поддржвиш, ќути си, чао, пријатно. Немат ни поента, јас не ги сметам, значи, сваќаш као немат никаква логика. Така да, лупнite уште еднашка лајк за part 2, субскрајбете се, а ние се гледаме во следно видео. Рапапа и пис. Пис, хейтери, пис.